А какъв има фактът е като понимете представуват най-задели всички единици в системно знайден график, а имайки тези, къде както ние са дефикуващи аспект с бърви, ще се дефикуват и има да има предположено значение, тук ще увеки от ясни елементите, закономерно сте с вашички цели от всички системни еднаки, които се рефлектират и в съпромиския систем на проявки. За потребите на новия съюз беше извършена целенасочена екселекция на научната картотека на Космонимища, ако си бува да не бие до Зонованика, при Института за Македонски язик, подсадена в Алгерията Виктория Мърчевска студент на Катедрата за Македонски язик, при що нашата цел беше да ги детектираме на честите антонимски барови в македонският автономски код. Под анализата се покажа лига както репетенции на антонимски пълност по нашата топонимия, най-често съдува двумонимно топонимие. Овие двумонимни топонимия на структурно-мокологски аспект, най-често се имащи групи състави на пилърка по зименка, при що придавката или анизелизира на пилърка, отива отгорен, относно мал, съдът, относно бел, или деригува на пилърка, най-често от пилози за место, от тип от аден, от оваден, горе, над, према, доден, или от приградски изглежда на приклази с просторно значение от типот заден, над, према, приден, што въобще не треба да не зачитува слобед на тоа што станува збор за топоними. Покрай придатките, како прва компонента, много често ке во сложните топоними се явуваат предлозите со просторно значение како зад, пред, од, над и друго. Нова места би сакале да ги нагласиме дека од приближно 500-ните екзерфирани топоними, само мал број топоними представуваат топонимиски парови во рамките на едно село. Кога го гледам ова, мислам на тоа дека само во мал број примери изтекнавме парови под голема нива, надпрема мала нива, долни дол, надпрема горни дол, долго атакот на едно село, населено место, иако на планот на македонскиот макросистем, вакви парови има многу. Се видовме на тази научно прозорство ова вака и дојдовме до заклучокот, дека во тарите на определени села во кој што детектираме топоними од типот голема нива, мала нива, горно село, мало село и така натаму, предусов за постојање топоним со модификатор од типот голем, мал, голем, голем, цен, бел и така натаму, е постојање на топонимизиран апелатив од типот нива, камен, село и слично, при што модификаторот не е тука поставен со цел да направи антонимска врска, ами е тука со цел да направи дистинција со основниот топоним настанат во пак на проста топонимизација, што представува еден од различните процеси на топонимизација во европските јазици. Поради оваа председнична особеност на придавката во случајот со топонимите, придавката многу често го нема основното значење, т.е. тоа значење што го среќаваме во речничките статии на толковните речници. Како потврда на нашата предпоставка ни послужија повеќе примери од кои го изборуваме пример од името на селото Долно Руде во Воденско, во Едеска Македонија. Ова село воопшто не е село кое што се наме поставено во никаква ниска положба, за да се нарече така. Ами напротив, ова село по својата поставеност има положба и патот што води до него на никога многу на Кишевскиот, а поставеността на селото на Врв Гора асоцира на поставеността на Грачето Крушево. Многу слично нешто забележуваме кај во компонентни претопоними кои што се еднакви на предлошки системи во кој првата компонента е предлог со просторно значење. Во топонимите од типот за дан, пред дан, под село, над село, присутно овога за такот именување извршила всушност почетната перспектива за која што англичаните имаат обвени за point of view. Или по-конкретно, која е таа средишна точка од која објектот просторно ќе поставиме пред или зад ништо. За што поставеността пред или зад, ни за случај од нашето секојдневие се покажува како многу релативно и чисто правни закони. Поентата е дека ваквите топоними со текот на времето ја губат својата основна семантика која што сигурно ја имаме во минатото кога се формира односните топоними. За да го доволам предходно кажаното, како експликација ќе ми позвучи топонимот сред село, кој го има речиси и секое македонско село. Во времето на формирањето на топонимот сред село, кој е настана сушно со топонимизација на една имерска сложенка сред село, тој
идентификувачката, безусловно наречено фактичко-семантичко покритие. Сме го забележува колегата Имилне Мјани, а именно дека првата е основна работа при определувањето на поимот патронимија е определувањето, односно толкувањето на зборот и на сакањето за противоположност. Оваа задача е комплексна, зашто за да се определи, односно за да се позиционира терминот, потребно е да се дефинира неговата филозофска, логичка, лингвистичка, па други и социолошка содржина. Иако кон пријавата во овој реферат навидовме дека кога ќе ги разгледуваме по компонентните топоними, ќе се обидаме да детектираме која од овие пригадки што прават компонентни парови, за која именка се врзува најчесто во рамките на македонската топонима, под проведената анализа се покажа дека не можеме да забележиме дека некоја конкретна, дека некоја конкретна пригадка најчесто оди со една листа имена. Во овој контекст би сакале само попатно да го споменеме примерот со потребата на придавката НОВ, која според експертираните примери најчесто се врзува за именката село, но и за именката ПАД. Но како антонимиски пар на ново село, поредки се примерите како старо село, ама почесто стари град, со оглед на тоа што средновековните населби на нашата служба снимаат.